Е, овде гледаме инсекти, животни, птици. Мораме да кажеме дека и тие имаат уши, или пак немаат, ќе видиме. Но, еве да ве прашам, што мислите? Глувчето и слонот. Кој од нив по-добро слуша? Па, сам дека слушаат еднакво, или глувчето слуша повеќе, може. Значи, секогаш кога ќе ги погледнеме, посебно дечињата, веднаш големите уши на слонот ќе ги асоцира како да слуша слонот многу подобро. Но не е така. Природата ги создава работите и поинако. Значи, глувчето има подобар осет, затоа е многу, многу осетливо на звуци, чувствително и затоа е многу побрзо. Како? Многу е тешко да го фатиме. Така е, затоа тој брзо и не може да го фатиме. А големината на ушите на слонот имаат и друга причина. Освен што ги примаат звуците, слонот знаеме дека живее во многу, многу топлите краишта. И кога му е жешко, тој се разладува со ушите. Зошто немам такви уши сега? Е, така. Ајде сега да видиме кај птиците. Дали птиците имаат уши? Не ги гледаме, нели? Не ги гледаме, ама си значи, немаат ушна школка, како ние. Но имаат уфце внатре, во главата, под пердувите има едно дупче и преку него, значи, слушаат. Значи, птиците имаат уши. На истиот начин се случува и со делфинот. И нивното уво не го гледаме, но тоа се наоѓа внатре и делфинот многу, многу, многу е чувствителен на звуци и може да слушне многу звуци. Но што се случува со инсектите? Тие немаат уши. Но затоа имаат на ноджињата многу тенки влакненца, кои што секогаш кога ќе почувствуваат некаков звук вибрираат. И на тој начин се создава, на тој начин го чувствуваат звукот кој што е создаден од природата. А зајчето има големи уши, ние можеме да ги видиме. И најчесто ни се случува да погледнеме, посебно во цртаните филмови, не случајно некогаш погажуваат зајчето како едното увце го поклопува. Тоа е затоа што ако смета дека подобро треба да слушне некаков звук од одредено место, тогаш го затвара едното увце за да може со другото подобро да слушне. Вакви податоци има многу. И за многу други животни или инсекти, дечиња истражувајте дома. Имаме многу книги и можеме да научиме многу-многу работи. Супер! Овде ќе застанам. За оние звуци кои што зборувавме во природата, кога ќе излеземе во природа, гледате да ги почувствувате и да ги осетите и да видите какви чувства будат кај вас. Но вештачките звуци ќе ги создаваме ние. Денеска имаме работилница и со учителка Марија ќе создадете некакви вештачки звуци. Супер! Здраво, дечиња, првин да ве поздравам, да ги поздравам печурковци од градинката Буба Мара. И пред да почнем со практичната активност, првин сакам да ве прашам дали знаете кога го слушаме првиот звук? Кога, од кога се раѓаме? Па и пред да се родиме, нели? Првиот звук го слушаме во утробата на мајка. На мајката, да. Тоа е обично, нели, звукот на мајката, на таткото, тие што се во близина. Некои луѓе имаат многу послаб слух и тие луѓе користат апаратчиња кои што ги ставаат во уши, но има и луѓе кои што се раѓаат, нели, глувонеми. Тие користат азбука со своите раце, покажуваат. Таа азбука ја викаме знаковен говор. И денеска ви донесов неколку инструменти. Вака, првин, дајерето, тоа се вештачки звуци. Гитарата исто така ни создава вештачки звуци. Тапанот ни создава вештачки звуци. А еве нешто што вие дома може сами да го направите и да се забавувате. Ова јас го спремив дома и сега ќе ви покажам како. Во едно мало кругченце, кое што би требало да може да се отвори, ќе ставиме вака, кој што може, кој што има дома, оривче, леќа, може и малку каменчиња да ставите, кој што има, тоа ќе стави. Го лепиме, взимаме две пластични лажички, го ставаме... Сакаш, Марија, ти помогам? Ставаме вака, помеѓу двете лажички, го лепиме
И нели, за да го украсиме, за да ни биде вака убаво и лично, може да ставиме... Кукова е ова интересна, тропалка и лесна. И лесна. И сите дома, малку ни се одлепи. Сите дома можете сами со вашите, со помош на вашите родители да се забавувате. Зависно што тоа што ќе ставиме внатре, звукот е различен. Да. Значи можете да пробате. Ставете во едното оривче или графче, во другото ставите ситни камчиња или песок. Па можете да ставите, например, и некакви ситни монистри. И кога ќе почнете да трупате со нив, ќе видите дека ќе создадете различни звуци. Да, и многу е поинтересно. Еве, готово е, го украсивме. Може да го пробаме. Може да се забавуваме. Може, да. И знаете што другарчиња, многу е поинтересно и поубаво кога играчките сами ќе си ги направите на место кога ќе ги купите од некаде. Така ни се развива креативност, а точно. Еве, ви направив и нешто слично на гитара. А, гитара! Која што треба да дава звуци. Таа ја направивме од едно капаче, мало картонче, ставаме ластичиња, вака. И создаваме звук. Да. Значи, ластичето може да создаде звук. Да. Слушайте. Го украсуваме исто како вие сакате. Еве, вака, брзо, едноставно, ова го лепиме. Па, одлично, еве, имаме гитара. Само таа гитара, кога ќе се обтегнат жиците, тие можат да произведуваат многу по-различни звуци. И наставнички, многу беше забавно ова. Сега може да слушнеме една песничка. Имаме време за песничка? Немаме време. Немаме воопшто? Да. Може вие дома да слушнете песничка, да замижите, да уживате во добра музика. Затворете ги очите и уживајте во прекрасна музика. Супер! Се гледаме утре. Ние ќе уживаме во следниот час. До гледање.